Диско или кафана? Диско. Една омилена песна од твоите? Сите. На 16 март каде? Концерт. Како би се опишал себе со три збора? Добар, паметен и најубав. Најголема глупост што си ја слушнал за себе? Милиарда. Авионски билет во еден правец за каде? За чај. Што може најдобро да те најаде кога си гладен? Качамак. Предмет во школа што најдобро ти одел? Англиски. Дали веруваш во љубов на прв поглед? Да. Што знаеш најдобро да сготвиш? Качамак. Кој е твојот најголем идол? Ја. Дали си зло памтило? Не. Кажи една македонска поговорка. Кој рано рано рани, сам во неа упаѓа. Како дете што сонуваше да станеш? Како дете сакав да бидам фудбалер. Најголем страв? Од лоши жени. Најдобар животен совет? Глеј си го своето и што ти гале за другите. Дали веруваш во хороскоп? Да. На кој филм секогаш му се враќаш? Амадеус. Навика што сакаш да одвикнеш? Да бидам искрен. На колку години си го имал првиот бакнеш? 20. Прво би ги слушнал добрите или лошите вести? Добрите, нормално. Да леташ или да бидеш невидлив? Невидлив. Која своја особина би ја променил? Многу. Толку е, фала ти многу.